Голема акција за откривање на диви приклучоци на вода се спроведува во Кочани. Инспектори, комуналци и полицајци од вчера се на терен во неколку делови на градот, каде во изминативе денови е забележана енормна потрошувачка на вода. За сега не се соопштуваат детали од контролите, но првично акцијата не била без резултати. Иако на неколку портали се појавија информации за откриени десетина диво приклучени граѓани и шест семејства кои со црево краделе вода за наводнување во населбата Трајаново Трло, од Водовод истите ги демантираа. Според нив, акцијата ќе трае уште два дена, пошто оттаму најавија детални информации за евентуални пронајдени диви приклучоци. Контролите на терен доаѓаат откако веќе десетина дена Кочани се соочува со енормно висока потрошувачка на вода, поради што дел од високите населби по неколку часови во денот остануваат со суви славини. Водовод има вода за доволна количина на основните потреби на граѓаните, но Водовод нема вода за злоупотреба од страна на одредени граѓани и скратување на основните минимални количини на делот од граѓаните кои имаат во шпицевите во период од 3 до 6 часа недостаток. Сите оние кои ќе бидат фатени како крадат вода се соочуваат со опасност од кривична одговорност, зашто според Законот за снабдување со вода, кражбата на вода се третира како кривично дело.